краси. Кога треба да се лаже и краде, држава да се даде, кого ќе го повикаш? Гиле Гилипте. Кога треба Луи Витон да се носи, некој денар да се проси, кого ќе го повикаш? Гиле Гилипте. Кога тендер треба да се мести, кеш у џеп да се смести, кого ќе го повикаш? Гиле Гилипте. Кога аванта ќе се дава, корупција права, кого ќе го повикаш? Гиле Гилипте. Одма филмови да се правеле. Судијава чувал 350.000 евра, криел у ѕид. Дали сте нормални, бе? Кој може да поверуе на таква работа? Како 350.000 у ѕид? Треба да си ненормален да ги чуваш. На ниеден да не му текне дека човекот као термоизолација ги стаел у ѕидот. Најубава термоизолација у еден стан, куќа, ви се девизи. У случајов 350.000 евра викаа дека нашле. Шо мислите, ја овде кога преградував, кога правев, шо, морска пења ставав како термоизолација? Не сум глуп. Девизи се стаани. Само што, нели, ја не сум у радарот на обвинителство, нема зашо да доаѓа, тоа се кај мене све чесно заработени илјадници евра, не, ја не сум ни судија, ни мудија, ни ова, ни она. Али тука се све. Тој мајсторот убаво ми рече тогаш: сакаш термоизолација 15 сантима морска пења, тамо 20, сакаш ова, ако имаш девизи, вика, нема боле од тоа. Ја му викам: мајсторе, куферчето го донесов, викам, реди. Кога има, има, јеби га. Така да, не знам што скока одма јавноста, 350.000 евра чувал судијава у ѕид стаени. А ниеден да не му текне термоизолација, дека е тоа. Изгледа покажувам на стари години таленти за адвокат, она одбрана да ме земе. Бе, што, кој? Зошто не би поверуеле, на пример, на ова, дека као, еве, судија, на пример, да ги убедам. Ама изгледа биле набавени на недозволен начин или не поминале низ тие финансиски текови. Мислам, кој куц. Да, имаше индикации, мислам, за негова блиска уште пред година дена и нешто, дека исто зела милион евра овакво од некој што, за да не добие притвор, за да ова, за да она, да не му биде одземена возачката и не знам што тамо, веројатно пасошот, да, тврдеше еден, вика, милион евра зела, мислам, како да ви кажам. Некој у држава и си сака и си зима. Ко тој познатиот јапонски овој судија на времето. И си сака и си зима. Мислам, така се викаше судијата у Јапонија. Ова, така да, мислам, добре е конечно што, ете така, тргнаа работиве од мртва точка. Треба да се фатат сите овие што користеле илјадници евра за термоизолација на своите домови, па сепак сега, може би, ја разбирам зашо е он сега приведен, или зашо, значи, постои еден мит дека термоизолацијата со странска валута, со странски девизи, овој, дека е канцерогена, као стаклената волна да туреш за сега за термоизолација. Дека само заради тоа е, нели, а иначе најдобро изолира. Мислам, термоизолација имате парно, не ви треба панели, не ви требаат клима за греење дома во овие ноќи зимски, не толку снежни. Значи, само може би заради тоа, ако е утврдена некоја нелегалност, дека ете така, материјалот од кој што се прават тие новчаници, дека е може би канцероген и дека може да делува на околината, особено опасен у допир деца ако дојдат со него, нели? Па и возрасни, мислам, у принцип. До многу пари, викаат, озрачуеле на лошо, те мењале комплетно. Не си бил истиот човек, тоа е све таа канцерогеност, веројатно, што содржат тие новчаници, овака. Тие, може би само заради тоа е. А иначе дека е термоизолатор најдобар кај мене, ви е пример. Ја ни радијатор, ништо немам дома. Влагаш дома, кај мене се соблакаш, онака, комплет. Добро, сега. Немојте да ви оди мислата на некои тамо перверзни работи. Друго сакав да кажам. Ете така. Треба навистина, јас сум да се откријат сите, сега, Немојте сега кај мене да доаѓате сега кај мене. Одамна е изолацијава, не може тој закон ретро, како се вика, ретроградно да се активира. Не ми се овде изолирано ми е 30 години вака мене тука. Значи, не, се стари новчани, стари дивизи, марки. Кој користи више марка? Излезена е употреба, така да немојте кај мене, а затоа не го користете ова као допрен самоглас до обвинителство. Значи, идете тамо кај други. Само заради тоа викам, за друго ништо не е тука нелегално, одма да ви кажам, не правите филмови, не скокајте, не кревајте прашина у јавноста за џабе, дека на нелегален начин. Едино е тоа нелегалното, ја мислам што се канцерогени, како термоизолационен материјал, ако се користат еврата, нели? Особено у толкав број, тоа зрачи у пичку матер 350.000 евра, новчаници, вака по 100 евра, по 50, по 20. Многу, многу, имал на претег, овој, цела куќа да ја, овој, баш цела фасада, што се вика онака, да термоизолира. Небитно. Ова, гледам, работава се загрева околу Гренланд. Пичку матере, Гренланд. Who is fucking Гренланд? А тоа Гренланд, у ствари, има 55.000 жители, кој не знае. И сега овој, кажи, овој циркузантов им понуди на овие, како инуити се викаат тие тамо кои ескими што живеат. Им понуди по милион долари за секој човек, онака, да потпише дека се од утре американци сите. И не се овие се побунија, овие Европска Унија, и почнаа војска да праќаат. Демек Гренланд ќе го бранат од Трамп, од американци. Русија, малци им се што сака, што им се закануваат на Русија, на Путин, сега и на Америка. Уи. Европска Унија, бе, тоа е страотна сила, бе. Ем со Путин ќе се тепаат у исто време, ем со Трамп. И со Русија, и со Америка. Па кој ги е? Па што се мислат тие дека се нешто многу, многу јаки? Абе, ајде, бе, кои ќе им нарипаат. И, бога ми, многу сериозна закана за Трамп. Трамп се усра. Вчера со памперс цел ден го поминал. Ја се чув со тој неговите, како се викаше тој неговиот десна рука, како се викаше тој името што му го грешат нонстоп. Заборавив се, ја ба болje да не го кажам, да не го сгрешам. Ама знаете, тој еден млад, така што арогантен, така што се појавува, така демек десната рука на Трамп, евентуалниот заменик, како се викаше, да го ебам. И вчера со него сум на линија, нели? И викам, како, викам, шефот? Не, вика, вчера. Од вчера, вика, на памперс цел ден. Зашто бе му, викам, на памперс? А, вика, овие почнаа, вика, војска да испраќаат од Европска Унија, вика, на Гренланд. Не чекаат, вика, со војска на... Как, кој, как, колку бе војска испраќаат? Каква војска бе? Па вика, еве, Словенија двајца војници испрати. Ое, не знам кој, шесторица војници, не знам Шпанија тамо, 15, 20. Германија, вика, испрати војници, па се попишмани, вика, ги врати назад. Недоволно опремени, у летни чорапи ги пуштила и у сандали. Тие германциве Гренланд мислеле дека е доле кај према овакво, према Малибу, Маршалски острови, натака. И несоодветно облечени, па ајде назад цела војска. Да се облечат убаво, џемперчиња, бабите што им сплеле овие калци, малци, и вика сега да ги облечеме, вика ќе ги вратиме назад. И така, малце се попиша, кој пратил 50 војници, кој 100 војници. Нема заебанција со овие Европска Унија, мислам, стварно. Нема заебанција. Путин, пошто, нели, на линија сме со овој Александар Дугин цело време, со Псков, со Захарова, со... Знаете, да не ви објаснам цела прича. Вика, Путин, вика, седи од страна и си вика, па ја, вика, со вакви будали, им рекол, па ја да тргнам према Берлин, за два дена Берлин ќе го освојам, цела Европа руски ќе се збори, казачок сите ќе играат, ќе јадат тоа, како се вика, боршч и руски кавијар. И вика, сите, вика, ќе бидат Руси. Значи, кој знае колку му е на човекот смешно кој ќе гледа што се дешава во светов. А овој па од друга страна па му се закани на Иран со воена интервенција. Овој, кажи, вака. Циркузанто. И се закануваше едно, добри 10 дена се закануваше. Док гинеа овие што ги побуни у Иран, негови агенти овие на Мосад, ова народов, младиве што ги испобуни тамо да искочат по улици, да си јебат мајката, да изгубат животи, да бидат уапсени, осудени на смрт, мр, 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 да има илјадници жртви од нив. Ги побунија, излегоа на улица, аха, сега иде, сега иде коњицата америчка, само што не сме тргнале, спремни, коњи не ржат, најадени со зопца, едвај чекаа да тргнат према Иран, да ве ослободиме од режимот на ајатолахот. Ни коњица, ни зопца, ништо. Се повлече дечкото, се предомисли од напад на Иран. Пошто јеби га у меѓувреме, овој Владимир да ти му пратил орешник ракети на ајатолахов. Ајде, се најдат за секој случај, случајно ако Израел и Америка тргнат на вас, имате со што да ги пречекате. Кај нас е, вика, обичај, вика, у Македонија, кај другар ми, овој агентов Куров, го знаете кој е, агентот Куров, вика, кај него обичај со лепче солца или со слатко да ве пречекаат, кој е, вие, вика, можете со орешник. Тоа, вика, исто е, или орешница на македонски, тоа е исто вид на стакло, на слатко. Орешник со ореви. И вика, вие од ова ќе им даете, ако случајно тргнат према вас, еве го орешник. И само со слатково, мајте ги овие, ќе се утепаат од јадење, преубава слатката. И така, и овој сега нема да го нападне Иран, се предомисли, овие решени се да се тепаат и со Америка и со Русија, овие јадојве од Брисел. И една ситуација, како бе после човек да не рече, абе, од утре учам руски, ќе му јеба мајка. Па и кинески ако треба. Абе, овие се отидоа у курац. Али, добре, добре, добре. Се мрдна од мртва тачка, само уште да видиме што правиме со Жан Митрев и со Филипче. Што правиме со ова? Со ова, ај, овие убаво тргнаа да апсат судии нашиве. Абе, ја ви кажам, бе, абе, ВМРО ќе ги оправи полека работите, слушајте ми го зборот. Полека, полека. Па биле и сме били изолирани од Европа, сме били ова, сме. Значи, не паѓајте на тие спинови про-СДС-овски на петата колона бугарашка што е овдека. Демек сме изолирани, демек, не се секирајте за тоа. Ќе си имаме ние пријатели, само под услов да си ја сакаме доволно државата и да си ја средиме од внатре. И после ќе може да ни плукнат под прозорец сите останати. Така да не, него друго ми беше зборот. Што стана со Филипче и со Жан Митрев? Пак ли ќе биде тоа некоја венецуелска, овој, сага у смисла на ТВ новела, еве, наречета турска сага, или ќе се случи нешто конкретно ситуација, пошто овој го обвини бајги за крупна работа, у емисија директно обвинение, тоа е баш подлежи под клевета ако нема докази, ако не е така. Овој му врати Филипче, сега ќе тужи, доста ми од се, санки до сега ова што го слушаше не реагираше и сега одеднаш почна да му смета тоа кога го каже толку јавно. А во позиција на претседател на партија, на умирање што се, мислам, умре на партија, сепак го здобале тоа сега, не иде лидеров на партијава да го кажуваат како правел, што правел. Е, сега знаете како е обично кај у нашава ситуација. Смрди и тамо и тамо. Така е обично кај нас. Оти ја у минатото ко ми текна вака, кога ги гледам, кога ги слушам, у минатото зборам години наназад, од тамо негде кога сум почнал нешто да разбирам како функционира наша политика. Знаете што сватив едно време, бе, многу одамна беше тоа. Викам, абе, човече, овие што се тајкуни, бе, богати, бе. Без разлика што му дава на тој што е на власт, да го остави раат. У исто време без проблем им дава и на овие што се опозиција. Помага и тамо и тамо. Сега кај овие што се опозиција нормално малце помалце помага, па што се опозиција, ама никогаш не го затварал чешмичето. Ми текна на многу тајкуни така што дава и вамо и тамо. У најмоќно, у времето кога беше најмоќен Груевски, значи никој не ни се обидуваше да се осуди дека никогаш тој ќе падне од власт. У тоа време одредени тајкуни, богати ги знаете сите, си дава и на опозиција. Ќе му плати сметки, ќе ова, ќе она, ќе даде за ќе отиде некој битен човек од опозиција кај овој тајкун, но види ми треба детето ќе ми студира сега таму и таму да помогнеш пола бар од ова, од школаринава или цела или не знам. Да, ба. И си викаш ти, еј, затоа бе нема зима за некој бе. У држава. Во шо они си одржаваа така, ова, хигиена, односи со јавност, особено со партииве на власт, кои што, така што не очекувам дека ништо посебно, дека нешто посебно ќе се случи во оваа шпанска серија помеѓу Филипче и овакво и Жан Митрев, ама тоа не значи дека не би сакал. Ама ја мислам дека целосното разоткривање на Филипче у тој случај, ако е така како што тврди, нели, овој Жан Митрев, дека тука ќе излезат уште други луѓе што у моментов не се чувствуваат дека треба да бидат јавно откриени, дека биле у тие комбинации или у некои други што ќе се утврдат после доколку дојде до истрага, судење и така натаму и така натаму. Е, тие работи кои ќе почнат да се истеруваат до крај у држава, ја мислам дека тогаш, е, тогаш стварно ќе не биде. Ама кога ќе се открие буквално све. Кој правел, што правел, зашо правел, уствари не може никогаш да се открие се, да се разбереме, пошто така функционира овој свет и никаде, никогаш се не се открива. Не постои земја која што нема тајни, кои што нема никогаш да се откријат. Така и Македонија. Но, да се надеваме дека чат-пат нешто ќе почне да се рчка и барем дел од овие мрежи, структури, играчи, би рекол на длабоката бизнис заедница, полека, полека ќе се откриваат без разлика кој што, колку не, и на кого му давал у минатото. Ете тоа од моево денешно обраќање, па се гледаме.